Едно од најпопуларните социјални мрежи во моментов, TikTok, е место каде што се потикнуваат корисниците, меѓу кои огромен број млади луѓе, да креираат одреден предизвик на својот профил, што може да доведе до многобројни повреди, злосторства, па дури и смртни случаи. Дали децата, поради популярност, поголем број на следбеници на социјалните мрежи или слично, се подготвени на се, односно се доведува во прашање влијанието на социјалните медиуми врз однесувањето на децата, е темата на која што ова утро разговараме со Наташа Шатровска, логопед, инаку одличен познавач и долгогодишен работник на полето на развојот на децата. Добро утро и добро ни дојдавте. Добро утро, Никола, добро ве најдов. Ајде за почеток, така ќе го започнеме и разговорот. Какво е влијанието на социјалните медиуми врз децата, но и врз сите нас, свесно или не, дали сите ние сме изложени на нивното влијание? Секако дека сме изложени, сакале или не, тие се присутни на секаде околу нас. Значи, ние на секаде имаме со нас првично мобилен телефон. На него можеме, нели, се да видиме и секаде да се уклучиме во секое време. Меѓутоа, не ја сваќаме штетноста од тоа, затоа што ние, полесно ние, нели, на децата да им го дадиме телефонот, затоа што ќе бидат среќни, а не сваќаме дека со тоа им донесуваме штетна навика да тие бидат утре многу позависни од него, затоа што чувствуваат потреба дека тие ќе чувствуваат потреба да цело време, нели, седат на нив и да гледаат и да дознаваат некои информации и сето тоа. Е сега, колку децата се страстни корисници и конзументи на социјалните мрежи и медиуми говорат и следниве податоци. Имено околу 99% од децата на возраст од 3 до 17 години користеле интернет во 2021 година. И тоа очекувано најкористена платформа била YouTube со 89% искористеност кај децата, додека половина пак од децата користеле TikTok. Значи ли ова дека во денешно време изложеността на социјалните мрежи е неизбежна? Па, ние ги контролираме. Ние го контролираме времето поминато на социјалните мрежи. Значи, со тоа што ние им даваме на нашите деца телефони, ние им кажуваме дека тие така треба. Значи, ние сме огледала на нашите деца. Да, затоа што ние, ако сме постојано на телефон, детето не следи нас и мисли дека тоа така треба да биде. И цело време детето сака и упорно бара телефон. Зошто е тоа така? Затоа што ние веќе сме му го дале. И затоа што веќе сме му покажале како функционираат некои работи. Децата, нели, брзо учат. Тие не копираат и не имитираат нас. Да. Е сега, како влијаат социјалните медиуми токму врз развојот на децата? Генерално. Па, моето долгогодишно искуство ми покажало дека влијанието на социјалните мрежи, односно медиуми и телевизиите би ги спомнала тука, значи е негативно, затоа што децата, да речеме, постојано се пред телефон, пред телевизор, тие едноставно заборуваат да зборуваат, престануваат да комуницираат или пак зборуваат на друг јазик, не го користат мајчиниот јазик и секако полесно е за едно дете да научи странски јазик, затоа што е поавтентичен за нашето уво, да речеме, не е, излегува од секојдневието, да речеме, на детето, и е многу полесно да го меморира и запамти. Изборчињата се пократки, поедноставни за кажување и сето тоа, што значи детето едноставно полесно му е да користи друг јазик отколку мајчиниот, а со тоа значи ние забораваме уствари дека ние сме му го наметнале тоа, затоа што ние првично сме му покажале на детето дека може да гледа и да слуша на телевизија или на телефон, наместо ние да му дадиме, да речеме, некоја интерактивна игра, да го ангажираме детето. Најбитно е децата да бидат вклучени, да речеме, во секојдневните домашни активности. Значи, од мали можеме, буквално од една година дете, кое што ги разбира на лозите, дојди, земи, седни, земи, дај ми. Значи, ние можеме од тука да почнеме во нашиот дом да ги насочуваме децата, едноставно низ нашите домашни обврски, низ секојдневните, значи дојди, помогни и на мама, однеси кај тато. Да бидат повеќе присутни во реалниот свет, отколку во виртуелниот. И сега, социјалните медиуми се моќен простор, кој што несомнено има и многу позитивни страни, но од друга страна има и негативно влијание како кај децата, така и кај адолесцентите. От што зависи во која мера детето ќе потпадне на она влијание на социјалните медиуми? Па, јас тука, моје мислење, лично мислење е дека, нели, тие се дружат и едноставно имаат потреба да се надпреваруваат, да се покажуваат, да се докажуваат кој колку повеќе ќе може нешто да направи и секако тука се, нели, и славните личности кои што ги гледаат и пробуваат да ги имитираат. Колку
Колкава одговорност имаат кога веќе ги споменавте познатите личности со оглед на тоа што за многумина од децата и адолесентите токму се тие пример. Да. Каква е нивната одговорност тука? Јас би рекла дека е нивната одговорност голема затоа што децата ги гледаат, пробуваат да ги имитираат, сакаат да ги достигнат, се облекуваат како нив, нели се го имитираат нивниот говор, нивното движење и сето тоа. Од каде произлегува таа потреба на децата да се поистоветат токму со постапките на нивните идоли на некој начин, еве да кажем? Па може би затоа што сметаат дека тоа е интересно и така ќе привлечат повеќе внимание, ќе бидат поприфатени во друштвото, во околината. Со тоа мисла дека ќе бидат и позадоволни. Така, кога веќе го споменавте друштвото, уште еден интересен аспект на оваа тема е зошто младите и децата најчесто го следат примерот на своите врсници токму во поглед на употребата на социјалните мрежи. Какво влијание имаат нивните врсници? Па огромно, огромно, затоа што тие практично кои ќе излезат од дома се секогаш со некој и тој некој им е да речеме како за споделување, нели другар, им е идол, сака да се покажат, да се докажат, да привлечат внимание, да бидат или во центарот на вниманието. Така. И многу почесто би рекол градат искрен однос токму со своите врсници, да. Дури од оној однос кој што го имаат со родителите. Понекогаш постои дилема што како и дали да се каже на родителите, додека кај врсниците некако полесно е да се сподели со врсникот колку со родител, затоа што секогаш да речеме кај детето постои одреден страв како родителот ќе реагира на тоа или пак можеби децата подсвесно знаат дека не треба нешто да направат, а сепак го прават. И тука најчесто доаѓаат до најголемите грешки. И сега, колку е важно родителите и најблиските навремено да реагираат, доколку приметат некакви негативни промени во однесувањето на децата и како да се постават во таков момент? Што е правилно да направат, а што не? Многу е важно родителите секогаш да бидат вклучени во процесот на воспитувањето на детето, на насочувањето на детето, да не пропуштат некој момент затоа што тие некои моменти после тоа многу потешко да речеме се рехабилитираат и мораат да реагираат на време. Посебно еве би нагласила кога на децата им ги даваме телефоните, тие подоцна прозборуваат, се навикнуваат на нив, бараат, потоа стануваат нервозни, анксиозни ако не го добијат. Тука доаѓа нели до плачење, до викање, па зошто не си ми го дал телефонот и сето тоа. И од тука почнува да речеме проблемот, за да стигне подоцна до поголем проблем, каде што да речеме во адолесценција веќе нели ќе има потреба и од психолог да се вклучи. Кога веќе го споменате психологот, кога е вистинско време да се побара помош од стручно лице, меѓу другото и од психолог? Секогаш е вистинското време, кога родителите ќе забележат дека нивното дете првично доцни со развојот, не реагира на околината, кога детето се повлекува самото со себе, помалку комуницира, кога поминува многу подолго време пред екрани. Секогаш е правилното време и тука би сакала да нагласам родителите да внимаваат колку ги изложуваат децата за тоа што тоа подоцна има многу поголеми последици. Од оно искуство кое што го имате досега во работата со деца, со адолесценти, колку младите се охрабруваат токму да се пожалат на вакви проблеми? Не се охрабруваат. Најчесто се нивните родители, меѓутоа и тие отпосле, да речам, дознаваат или увидуваат дека има потреба да побараат надворешна, нели, стручна помош. Тука јас би рекла дека тие треба да најдат повеќе време да разговараат со нивните деца, да бидат повеќе вклучени во нивните секојдневни активности, да наоѓаат активности каде што ќе ги ангажираат децата, да бидат повеќе вклучени во семејството и во неговата социјална средина, отколку детето да седи дома, да речеме, пред компјутер или пред телефон само. Каква е улогата на родителите и на околината токму во потикнување на младите да побараат помош доколку сметаат дека имаат проблем од зависност од социјалните мрежи или од некакви негативни последици во нивното однесување токму како резултат на прекумерна употреба на овие социјални медиуми? Како што кажав, нивната улога е голема и клучна е, затоа што тие што ќе реагираат, детето секако првично ќе одбива да бара помош, нели доколку е поголемо, е секако кога е детето помало, нели родителот мора да го донесе, па ние ќе се советуваме и ќе се насочуваме. Од друга страна,
колкава улога имаат во така наречената создавање на зависност од социјалните мрежи кај децата уште од најрана возраст? Голема, веќе кажав, значи ние сме тие што им кажуваме на децата како треба да функционираат. Ние сме нивните огледала. Како ние се однесуваме, така и децата мислат дека треба да се однесуваат и се однесуваат. Практично тие не имитираат и не копираат во секојдневното, во нашето секојдневие. Како ние се однесуваме, така ќе се однесува и нашето дете. Ние сме тие што го учиме детето како треба да се однесува. Да, дефинитивно децата се одрас и огледало на нашите постапки. Иако социјалните мрежи секогаш се оградуваат од овие негативни и би рекол опасни примери кои што се промовираат на нивните платформи, забрануваат содржина која што промовира некакви опасни действија, се отстрануваат видеата, сепак одново и одново се појавуваат нови опасни трендови кои што во голем дел би рекол се и живото загрозувачки. Да. Каде ги лоцирате причините за ваквите појави? Секако причините се првен до социјалните мрежи што дозволуваат нели и малолетни деца да користат некои одредени содржини. Таму многу лесно може секако, да се проби, она барира, да се проби. Однос на возраст. Меѓутоа и родителите повеќе треба да ги контролираат нивните деца и да ги ограничат. Од аспект на некој кој што континуирано со години работи на развојот на децата, би сакал да дадаме совет до оние кои што не следат во моментов, зошто е важно да се одржува, но и да се потикнува социализацијата на децата и директната комуникација преку дружењето, и на кој начин тоа влијае пак од друга страна на нивното ментално здравје? Значи, ние мораме да ги потикнуваме децата, зошто ние функционираме преку говорот. Значи, говорот не е нашето изразно средство. Ние преку говорот ги изразуваме нашите мисли, чувства, емоции. Е колку помалку детето зборува, толку е потешко да се комуницира. Значи, мораме ние да имаме фидбек со детето. И за тоа би напоменала телефоните да се избегнуваат, да не се користат. Посебно, нели, кога се децата бебиња, да речеме од бебе, затоа што сега родителите има родители, Прима, нели, е полесно, ќе му го ставиш телефонот на детето пред него и дај му да јаде. Е, па сега тоа јас би рекла дека е многу погрешно, затоа што детето не е фокусирано на храната, туку е фокусирано на светлината и на екранот. Тоа е бебе, се уште не е ни свесно што гледа. Уште не знае да имитира, да, уште не знае нито да имитира основни звуци. Ние сме тие што треба да го научиме. Е сега ако детето седи и гледа на телефон, едноставно детето заборава дека треба да ја погледне мајката и да ја погледне лажичката, а ќе го гледа телефонот и од тука почнува сето тоа. Така. Сосема накусо кон крајот на разговорот, како да се ограничи влијанието на социјалните медиуми врз децата и како да ги мотивираме децата да ги користат овие социјални мрежи и медиуми токму за позитивни, продуктивни, корисни работи, на некој начин да ги искористиме оние позитивни аспекти да, од денешната да, технологија. Да, секако дека нели имаме и позитивни придобивки. Да не биде дека се цело време, да. Секако, нели, кога веќе даваме мобилен телефон на децата или пак вклучуваме телевизија, јас би рекла тоа да биде содржина која што е на мајчин јазик, каде што ќе се потикнува развојот на говорот преку игра и песна. Значи, подобро е детето, јас би рекла да слуша песни, детски песнички фестивали или пак да гледа цртани на македонски, што морам да напоменам, малку ги имаме. И тоа е многу голем недостаток, затоа што децата едноставно учат преку слики, преку звуци, преку имитација. Значи, сето тоа ќе го збогати само и ќе го надгради детето. А ако му дадеме нели да гледа црта на англиски, детето ќе се научи англиски, нема да научи македонски. Абсолютно, децата ќе го впијат она што всушност ние возрастите им го сервираме. Наташа, благодарам за денешното гостување во утринската програма на Македонската телевизија. Да се надеваме дека децата и младите сериозно ќе ја сватат овој апел и теми за кои што во континуитет се зборува во јавноста последниве години. Социјалните мрежи имаат огромно влијание токму врз младата популација. Токму затоа истите треба да ги потикнуваат оние позитивни модели на однесување кај нив, наместо да промовираат, би рекол, животот загрозувачки ситуации. Така, јас би се согласила со истото. Ви благодарам. Ќе се видиме ние повторно во наредна прилика со нова тема од интерес за нашите гледачи. Се гледаме.